Мираковски најави инвестиција од 21 милион денари за изградба на фотоволтаичен систем, со кој, како што напомна, 100-процентно универзитетот ќе ги намали трошоците за електрична енергија. Панелите ќе бидат поставени на покривите од три згради на универзитетот. Веќе имаме распишано 36 киловата систем, у тек е постапката за јавна набавка на овој објект каде што сме сега, значи на новиот ректорат. 108 киловати постројка ќе биде фотоволтаична поставена на Правен факултет, сегашен стариот ректорат, и 200, точно да кажем, 252 киловати постројка ќе биде поставена на новиот ректорат, зависно сега од средствата, значи за првата има, обезбедивме средства, ќе видиме дали ќе можеме да пренамениме дел од комуналните трошоци да ги префрлиме, бидејќи по сегашните цени овие системи испаѓаат, речиси само исплатливи во релативно краток временски период, после година-две, поради нашиот начин на користење на енергијата, за нас стануваа релативно исплатливи и ќе пробаме да пренасочиме дел од средствата што ни се наменети за покривање на трошоците за комунали и енергија, да ги пренасочиме во вакви инвестиции.